Продолжуваме понатаму со нашата следна гостинка. Говориме на тема борба против насилство во секоја смисла, насилство врз жени, семејно насилство и така натаму. Националната мрежа за борба против насилство подготвува работилници за кои ние денеска ќе говориме, а наша гостинка е вашата омилена и наша, се разбира, на некаков начин соработничка, кариерен советник Катерина Златановска Попова. Добро утро и добре ни дојде кате во утринската на Алфа. Добро утро, секогаш ми е чест и задоволство да бидам дел од вашата емисија. Се радувам многу што имам можност повторно да те видам и во живо и во преку малите екрани. Исто возвраќам и јас, да не го трошиме многу времето. Ти си неуморна и нонстоп тоа го докажуваш. Овој пат ќе говориме на нешто за што секогаш е актуелно да се говори, особено заради тоа што последните податоци кои што јас ги прочитав се дека околу 45.000 жени се соочуваат со разни видови на насилство во моментов. Не секоја има храброст да го каже тоа и да побара помош. Каква е поддршката, како да излезат од кругот на тоа насилство, ќе говориме денеска накратко се разбере и ќе најавиме што се ново вие подготвувате. Да, ти благодарам многу за просторот ова утро. Јас веќе 2 години, всушност еве трета, од 2020 година сум вклучена како надворешен соработник во Националната мрежа за борба против насилство врз жени и семејно насилство. И морам да признам дека се работи системски и се работи на тоа како да практично се допре до секоја една девојка или жена, без разлика дали се работи за формална брачна заедница или неформална заедница. Значи, понекогаш проблемите се случуваат и во релациите меѓу дечко и девојка, така што се обидуваме да допреме до сите, буквално сите девојки и жени кои на некој начин се почувствувале дека трпат некаква форма на насилство. И сега тоа е многу интересно, дека постојат многу различни форми на насилство, кое не е само физичко. Често говориме и дека постои економско, кое пак прави да... Зависност. Така е, економска зависност, изолираност, практично жртвата да не може да самостојно да обстои, да живее и на тој начин нели да е... Да се откаже од себе. Така е. И потоа го имаме и психичкото насилство, нели да не навлегувам сега многу во тој сегмент, бидејќи тоа не е моја специјалност, така е. Но она што сакам да го кажам е дека преку различни начини и пристапи се обидуваме да им дадеме на знаење на жртвите дека сме тука. Дека сме тука, отворени, да им дадеме можност да ни придат и да не контактираат. И кога зборувам во множина, зборувам преку формите за поддршка кои ги дава ова национална мрежа, и воедно во Скопје постои женски центар кој се наоѓа во близина на Сити Мол, и кој е буквално канцеларија, место каде што секоја жртва може да оди, да се обрати и да побара, да поразговара со стручно лице. Сега кога зборуваме за стручните лица, како мојата улога како кариерен советник влегува во тој сегмент, тие се сретнуваат со социјален работник. Најчесто социјалните работници, работнички имаат првиот контакт, ги имаат првите разговори. Тука во тимот се вклучени адвокати, се вклучени кои им даваат бесплатна правна помош, се вклучени и психолози кои им даваат целосна психолошка поддршка, доколку е потребен некаков медицински преглед. Исто така тоа е поддршката која женскиот центар ја обезбедува. И јас сум последна во алката, како кариерен советник, всушност ја давам поддршката за тие да се осамостојат, повторно да се вратат на пазарот на трудот. Да се охрабрат. Повторно да се охрабрат, да ги истражуваат своите вештини и воедно да се обидат да најдат работа, за да можат да бидат економски независни, да можат потоа да продолжат животот, да го продолжат животот. Зашто најчесто кога ќе стигнат до бариерата на економска зависност, односно независност, се случува и да се вратат кај насилникот затоа што не можат да живеат, не можат да продолжат да функционираат сами.
Кате, од вашите истражувања и од досега она што го имате детектирано еве вака во пракса, колку денешната современа жена, девојка на 21. век во кое што сите ние сме некако информирани, многу подостапни ни се информациите, ако во минатото моравме да поразговараме со некого во 4 очи, да му се довериме, а за тоа беше потребно време, да собереме време и храброст да му кажеме на некого дека имаме проблем. Денеска буквално на своите паметни телефони сите млади девојчиња и жени и мајки можат да дознаат како, каде да се обратат. Колку се променети нештата од минатото и денеска? Дали повеќе се охрабруваат да си ја кажат маката? За среќа да, но недоволно би рекла. Мислам дека можеме подобро. Мислам дека можеме повеќе. Еве ова, како да кажам, еден апел до сите млади девојки и жени да се обидат, ако ништо друго, да се информираат. Да се информираат. Многу често и јас имам лични примери каде што знаејќи дека сум вклучена во активностите, ми шепнуваат дека имаат пријателка или имаат некој во семејството, и тоа најчесто го забележуваат најблиските, дел од роднините или од пријателките, па потоа нели почнува тој процес да всушност жртвата е таа која што треба на крајот да го направиш чекорот. Првиот важниот чекор. Да, но најчесто консултациите, барем во моите случаи кога јас сум имала прилика да бидам вклучена, било да преку некоја пријателка или преку некоја блиска личност, па таа личност да ја охрабри или да го направи првиот чекор, да дојде и да се консултира и да разговара. Така што мислам дека можеме подобро. Мислам дека треба да бидеме побудни, да ги препознаваме разликите, што е здрава врска, што е проблематична врска. Што е љубов, а што љубомора. Така е. И што е всушност границата кога едното преминува во друго и токму на време да се обратат девојките и жените на еве овие наши и телефони и центри каде што може да добијат на вистина сеопфатна поддршка. Така, и бесплатна. Така е. Дури центарот обезбедува помош во материјални добра. Еве баш сега течеше акција кога доделија ваучери за сите што имаат деца во школска возраст, им доделија ваучери заедно со просветно дело за школски прибор. Има постојано донатори кои даваат материјални добра во храна, во пакети, во облека, во средства за хигиена. Дури програмата опфаќа и вдомување за одреден период од времето, значи за да може да се тргне од насилникот, центарот им обезбедува. Да биде привремено згрижена, обезбедена. Им обезбедува бесплатно домување во одреден период, додека нели се стабилизираат работите. Така. Оваа прилика ја користиме и да најавиме работилници кои што вие ќе ги стартувате во континуитет и на нив ќе можат да присуствуваат сите оние кои што се чувствуваат на било каков начин дека врз нив е вршено било кој вид на насилство и ја бараат вашата поддршка, односно помош да излезат од овој круг. На кој начин ќе можат да бидат, да си го загарантираат своето место на работилниците? Да. Ти благодарам што беше тука да ни помогнеш да ги најавиме предстојните работилници за личен раст и развој. Всушност тоа е и вториот дел од мојата активност која ја имам во рамки на националната мрежа. Минатата година за прв пат ги организиравме работилниците во есенскиот и во пролетниот дел. Веќе одржавме 10 целодневни работилници, плюс имаше неколку кои течеа во низа, кои беа кратки по 3 часа. И овој пат еве сега ми е чест да го најавам новиот
пакет 7 работилници кои ќе стартуваат од 21 октомври. Сега сме во период кога всушност ќе ги отвориме пријавувањата. Сите заинтересирани може да се пријават преку обраќање до женскиот центар во Скопје или пак преку обраќање до националната мрежа или на нивните мейлови или на нивните телефони. И на Facebook групите секако ќе има споделено информации, ова зборувам нели за оние кои пратат социјални мрежи, така што практично уписите ќе започнат, ете така да ги кажеме, уписите, иако тие се бесплатни работилници, пријавувањето ќе започне практично од понеделник, и она што е интересно, се работи за 7 саботи, каде што ќе се одвиваат целодневни работилници. Тие се работилници за меки вештини, така наречени меки вештини или животни вештини, ако веќе ги анализираме подобро. Еве една од нив е уметност во ефективната комуникација, нешто што на сите исклучително многу ни треба во секоја област од нашето живење, значи не е поврзано само на работа или дома. Тие целодневни работилници практично ќе бидат објавени за секој што сака да се вклучи, зборувам девојки или жени. Не е задолжително да претходно имале некаква врска со семејно насилство или да биле некако корисници на мрежата, иако нели се дел од форматот кој го презентираме. Значи, отворени се за сите девојки и жени кои сакаат да работат на себе, сакаат да учат, сакаат да се надградуваат, сакаат да си земат дел од оваа можност и при тоа да растат и да бараат повеќе за себе. Тоа значи дека таму може да се пријават и оние кои немале контакт со семејни насилства или било кој друг на насилства, но сакаат да во оваа проблематика да навлезат, да учат и да бидат во една и поддршка на некому, така? Секако, воедно не е тоа и многу важно, затоа што на тој начин можеме и да ја креваме свеста, да ги будиме и жените и девојките. И да им помагаме на оние на кои навистина понекогаш срамот, односно стравот, тука се тие блиски емоции, не ни даваат можност да ја напуштиме таа тешка ситуација и да излеземе од тој затвор во кој самите сме одлучиле да останеме, а вратата е отворена и ти можеш да излезеш, меѓутоа првиот чекор, како што рече и ти сам пред малку, е најтешкиот чекор. Сакаат ли многу од жртвите кои ја бараат вашата помош, инсистираат ли да останат анонимни токму поради овие причини и како со нив ги разрешувате тие состојби, заради тоа што понекогаш мораш и јасно и гласно да си го кажеш проблемот и да споделиш со многу повеќе луѓе од она што си мислел дека ќе го задржиш и зачуваш само за себе? Да, зависи и различно е од случај до случај. Јас ја имам таа, да речам, привилегија да бидам на крајот од еден процес кој најчесто трае. За среќа тука се психолозите и социјалните работници кои мислам дека имаат најтешката улога во тоа да ги стават повторно на нозе, ете така да го употребам тој израз. И моментот кога се сретнуваат со мене, тогаш веќе можеме да разговараме за иднината, затоа што пред тоа се тие заглавени во минатот и во сегашноста, кои најчесто им се испреплетуваат и најчесто се многу бурни, затоа што и процесот на пуштање на насилникот не е едноставен и не е како пресечен со нож, затоа што многу често насилниците наоѓаат начини како да продолжат со... Како да ја држат жртвата под нивната контрола. Процесот, например, на формална разделба, разводот, најчесто го користат како средство, децата исто така. На манипулација, да.
Да, Да, тоа е така што- навистина непријатна, една Да, непријатна да. ситуација која трае и не може туку така да се разрече. Да, Кате, за да. жал, времето не ни дозволува да говориме, но ние како медиуми, како редакција ќе ги следиме случувањата на сите овие 7 работилници и повторно ќе разговараме со тебе или можеби со повеќето присутни кои што сте таму силна поддршка и кои што сте мозокот на овој супер проект кој ќе биде поддршка на многу жени кои навистина доживуваат голгота. Ти благодарам многу што ова утро беше наша гостинка во живо во Алфа телевизија и многу среќа посакувам во секој еден следен проект кој што ќе го стартуваш. Ви благодарам многу за можноста и уште еднаш ги поканувам сите девојки и жени кои се заинтересирани за личен и професионален развој да се пријават на работилниците. Навистина споделуваме преубава енергија. Кратко само како да се пријават најлесно и најбрзо? Да, Каде? На женскиот центар има и Facebook група, има и телефонски број, можеме и да го споделиме подоцна во некоја од приликите. Може сега ако го знаеме телефонскиот број, да? Да, ќе го споделиме на линијата за родители 075 230 530. Ете, така. Тоа е линијата на која што можете да се обратите, значи 075 230 530. Можете и да се обратите на Кате, да и напишете на социјалните мрежи Катерина Златановска Попова, доколку тоа па и вие невозможно преку мене ќе ја добиете, се разбира, јас ќе ви дадам насока и линк како да го стасате терминот и да бидете присутни на овие работилници. Кате, огромна благодарност и многу среќа посакувам и успех на овој проект. Да видите заштита, поддршка на многу жени, мајки, девојки.